Добар ден, почитувани гледачи. Добродоравте во уште една емисија Лилно. Јас сум Мартин Ајдовски, а денес ќе сакам да зборувам за една билка која што кај нас се одгледува, значи не може да се најде во природа, исклучително се одгледува во дворови, во бавчи, во сакси. И денес билка за која што ќе зборувам е всушност ехинацијата, која што верувам дека ви е позната на сите, бидејќи на вистина позната билка во последно време за многу заболувања. Ехинацијата или по незиниот латински назив ехинацијата пурпуреа е всушност билка која што, како што реков на почетокот, значи кај нас не може да се најде како самоник, односно не расте во природа, исклучително се одгледува во дворови, во бавчи, во сакси и слично. Оваа билка кај нас е донесена во 19. век. Билка која што навистина е доста ценета од страна на американците, поготово индијанците да речеме, значи ова е билка која што е доста древна и која што ја употребувале многу индијанците. А нешто подоцна, како што реков, е донесена кај нас и се одгледува кај нас истата. Постојат повеќе видови на ехинацеи, ова е само еден од видовите, воено и според фармацијата, значи едно од најлековитите од повеќето. Инаку во фармацијата се употребуваат сите три видови, односно ехинацеа пурпуреа, тоа е ова врста на ехинацеа, потоа има ехинацеа палида и ехинацеа ангустифолија. Значи сите овие три се употребуваат во фармацијската компанија, но единствена која што е најпопуларна и која што е најлековита од сите три врсти е токму оваа ехинацеа, односно пурпурната или виолетовата ехинацеа. Оваа билка се карактеризира со тоа што може да порасне, значи во висина од 80 до 90 см. Во висина, незиното стебленце и незините листови, значи се обложени со мали ситни бели влакненца кои што на допир се нешто крути. Коренот е доста јак да речеме, листовите се исто така доста крути на допир и кога ќе ги допреме баш се малку пецкаат, односно боцкаат, додека пак на самиот врв е поставен цветот кој што наликува, значи, на цветот на сончоглед. Односно има форма на еже мало, неговите, значи, прашници боцкаат и незините, значи, цветови се поставени надоле кои што се со виолетова боја. Оваа билка, значи, цвета овој период, односно негде од период на средината на јуни па се до месец август. Билката, значи, се размножува преку семе, така да овие мали ситни ежиња кога ќе се исушат, значи секое семе всушност многу лесно прецем, сакам да кажам дека многу лесно се зафаќа, лесно се одгледува, не бара некои конкретно услови, некои поспецифични услови, така да секој би препорачал секој да одгледува. За лековити цели, односно во народната медицина, се употребува целата билка, односно од корен до цвет. Значи се бере надземниот дел од билката. Ја би препорачал, значи, да се бере надземниот дел од билката, евентуално доколку имате во поголеми количини, бидејќи доколку го наберете коренот, значи нема да имате за наредна година, бидејќи станува збор за повеќе годишна билка. Во незиниот хемиски состав, значи, може да се најдат доста компоненти, од кои што етерското масло, односно етеричното масло, кое што во неа има негде околу 20 компоненти, е доста богато. Потоа може да се најде на различни видови на киселини, како што е розмаринската киселина. Доста флавониди има во незиниот состав и други компоненти. Како што рековме, значи, за лековите цели се употребува надземниот дел, односно листот со цветот или во некои случаеви коренот. Да напоменам дека во коренот се концентрирани повеќето од лековитите субстанции, па затоа коренот треба да се, доколку се употребува, значи како лек, треба да се употребува во помали количини, додека пак доколку се употребува надземен дел, треба да се употребува во поголеми количини. Станува збор за билка која што треба да употребуваме само кога имаме потреба, значи ова не е билка која што можеме да употребуваме секојдневно или која што можеме да употребуваме за најразлични болести. Бидејќи станува збор за една доста јака билка,
Ова извънреден е една од најдобрите природни антибиотици кои што постои во природата, бидејќи не само што делува како природен антибиотик, значи таа е и најјакиот имуностимулатор, односно го стимулира имунитетот, значи со тоа всушност го зајакнува имунитетот и затоа не треба да се користи константно. Највише терапијата со лекувањето на ехинацијата треба да трае отприлика околу месец до 2 месеца максимум, значи не смее да биде подолго од 2 месеца, бидејќи како што реков може да се појават несакани ефекти од истата. Како природен имуностимулатор би препорачал да се употребува овој период, односно кога веќе почнуваме да се припремаме за зимот, односно кога сакаме всушност да го подигнеме имунитетот. Би препорачал за оние кои што имаат послаб имунитет, кои што се почесто болни, кои што често се разболуваат. Со промената на времето, да речем, исто така се намалува имунитетот и опаѓа имунитетот, па затоа би препорачал топло на сите кои што ги имаат овие проблеми, но и на сите оние кои што ја имаат и поседуваат оваа билка, значи да употребат, поготово веќе од месец август, па се до месец септември, значи овој период кога има премин од едно време во друго време, кога всушност треба да го зајакнеме нашиот имунитет, да го подобриме нашиот животен стил, да речам на некој начин, би препорачал ехинацијата дефинитивно да се користи во овие случаеви. Ехинацијата не само што го зголемува имунитетот, туку пред се делува и како антивирусна, антигабична, антимикробна и антибактериска билка, па затоа значи извънредна е за лекување на најразлични вирусни заболувања. Поготово е доста добро да речеме сама или во комбинација со други билки да се користи ки HPV вирусот. Сите жени кои што имаат проблеми со HPV, значи би требало да користат оваа билка. Цини исто така може да користат слободно оваа билка, поготово кога се комбинира со мајкина душица, со риган и руса трева. Потоа, навистина одлични резултати даде и во лекувањето на коронавирусот, кога на почетокот почна, бидејќи како што кажав, станува збор за антивирусна билка. Станува збор за билка која што навистина добра, има широк спектар на лекување, па затоа многу пациенти кои што ја користеа оваа билка, не само што симптомите се намалија, туку всушност и многу побрзо ја поминаа таа фаза, односно таа вироза. Научните испитувања за оваа билка покажале дека доколку оваа билка се користи во комбинација со витамин С, поготово кога станува збор за некоја вироза, за грип или настинка, всушност покажале дека настинката и вирозата може да се намали дури и до 85%, односно ефектот кој што го има оваа билка за време на некоја настинка или за време на грипот или слично, значи може да се намали дури за 85%. Може значи да се користи слободно во комбинација со чајата чипинка, кој што знаеме или чајот од бозал, кој што изобилуваат со витамин С, дури и 5 пати повише од лимонот. Како што кажав, значи во комбинација со чипинка и со бозал може да се употребува кај сите овие наведени заболувања. Доколку се употребува сама, да речеме за состојба кога сме пред настинка, кога знаеме дека всушност или јаде да кажеме чисто пред настинка, односно во почетна фаза на настинка, оваа билка може да ги намали симптомите значително и драстично да ги намали, да не направи всушност настинката да биде толку интензивно, односно да всушност поминете со полесни симптоми. Оваа билка се користи и за најразлични заболувања, поготово плукни заболувања, односно респираторни заболувања, па затоа може да се користи значи кај синузит, односно проблеми со синузите, потоа може да се користи значи кај бронхитис, извънредна билка за лекување на бронхитис, односно за како што кажав респираторни заболувања, кај пневмонии може да се користи. Потоа може да се користи кај кашлица, може да се користи кај проблеми со носот, кај проблеми со ларингитис, фарингитис и слично. Секако, значи припремена во форма на чај, тинктура, масла, сируп или слично. Бидејќи фармацијата значи ја употребува доста оваа билка и многу препарати кои што се направени во аптеките се всушност
направени од оваа билка, сите се тие имуностимулатори. А дури, значи, има и сирупи кои што се приготвуваат од оваа билка, кои што, како што реков, действуваат на подигањето на имунитетот, но и воено делуваат на чистењето на горните и долните респираторни патишта. Потоа, оваа билка изобилува со антиоксиданси. Многу треба да се употребува, значи, кај на различни хронични заболувања, иако би напоменал дека во многу од случаевите оваа билка не смее да се употребува, ќе објаснам подоцна кои луѓе не смеат да употребуваат. Потоа, помага за надворешни заболувања, односно за кожни заболувања, извонредна билка, поготово во лекување на рани, во лекување на кожни заболувања и слично. Индијанците од друга страна, значи како они всушност знаеле дека оваа билка е лековита, значи они ја користеле надземниот дел при каснување од најразлични инсекти, значи при убоди од инсекти ја ставале локално на местото каде што е самиот убод, дури ја користеле и за лекување од змии, значи кога змија ќе ги каснало, првото што го правеле ја земале оваа билка, ја толчеле на два камења, потоа ја ставале на локално на местото каде што бил убодот од змијата. Има еден интересен податок дека всушност ехинацијата ја користеле и во форма на масло, значи правеле од неа масло кое што потоа го користеле против сончење, односно бидејќи на различни ритуали инволвирале кај нив да газат на оган и слично, за да може самата кожа да го издржи, да издржи таа топлина, всушност ставале масло од ехинацеја, кое што пак на некој начин делува да ја заштити кожата, односно да не дојде до на различни оштетување на кожата. Оваа билка, значи, како што реков, може да се прават од неа на различни сирупи, може да се прават на различни тинктури, масла и слично. Секако и чајот е тука, кој што чајот пак се спрема на следен начин. Значи, се земаат 2 супени лажици сува билка ехинацеја. Надземен дел, значи, доколку се користи надземен дел, се зема 2 супени лажици. Доколку се користи коренот, се зема 1 супена лажица. Се попаруваат со 600 мл зовриена вода. Остојува тоа 30 на минути до 1 час, поклопено секако. Се процедува и потоа се пие по 1 до 2 шоли на ден од овој чај, односно во текот на денот во голтки. Како да знаеме дека пиеме ехинацеја, како да знаеме дека ехинацејата која што може би сме ја купиле е квалитетна? Така што на незиниот вкус, значи пред се кога ќе го внесеме во устата, првото нешто што го приметуваме е дека всушност на некој начин има се појавува оно пецкање на јазикот. Во такви случаи, значи знаеме дека станува збор за доста квалитетна ехинацеја и знаеме дека всушност она ехинацеја која што употребуваме е берена во добри услови, е сушена во добри услови и пред се незината лековитост е задржана. Значи, на тој начин се припрема чајот. Сега како се припрема маслото, јас ќе ви покажам како се припрема маслото, кое што можете да си го припремите дома. Значи, за маслото, за правењето на маслото, потребно ви е всушност секако тегла, која што е добро исушена, значи не сакаме влага во теглото да имаме. Ја полниме со полусува билка, значи да не биде исклучителна билката свежа, бидејќи во многу емисии кажувам дека со свежа билка масло не се прави од причина што маслото ќе се расипе бидејќи има влага во самата билка. Значи ставаме лист и цвет од ехинацеја во една тегла, лесно ја наполнуваме, значи немојте да ја притискате, немојте да гмечите билката, значи колку собира во теглата толку. Се става во една тегла, еве отприлика волку. Секако, користите поголема тегла или без разлика што и да користите, значи ја наполнувате до негде со полусвежа билка. Потоа налевате со ланоцедено сончогледово или ланоцедено маслиново масло. Иако кога се спрема, значи маслото од ехинацеја, секогаш препорачувам да се користи ланоцедено сончогледово масло, зошто бидејќи изобилува со доста витамин F, кое што пак е доста потребен и е многу добар за нега на кожата. Значи ставате масло толку колку да ја прелие самата билка, односно два прста над неа. Ова е маслото од ехинацеја, го ставате да стои 40 дена на сонце. После 40 дена, значи
Со ова масло се процедува, можете да го процедите, не морате доколку не сакате. И ова масло се користи, како што реков, за најразлични кожни промени, односно за најразлични црвенила кои што се појавуваат, да речеме после убод од инсекти, исто така е многу добар, од комарци, од муви, од пчели, од оси, дури како што реков и во некои случаи, доколку го имате при рака, може како прво помошно средство при убод од змии да се користи, бидејќи фармацијата ја докажала лековитоста на ехинацијата, како што реков, станува збор за билка која што е доста испитана, станува збор за билка која што е доста користена од страна на фармацевските компании и станува збор за билка која што навистина е многу лековита и се припрема и е всушност составен дел во многу фармацевски лекови. На овој начин се прави маслото. Јас од оваа билка, значи од ехинацијата, изготвувам капки кои што можете да ги најдете кај мене. Значи, овие капки во покрај ехинацијата, значи во составот имаат прополис, маточина и коприва. Но пак ќе кажам, повеќето во составот значи содржи ехинација, кои што овие капки значи делуваат на подигањето на имунитетот во како што кажав и како што напоменав, за зацврстувањето на организмот и едноставно за полесно пребродување на различни настинки и грипови. Кој не смее да употребува оваа билка, тоа е многу битно. Оваа билка има, да речам, повеќе од контраиндикации, односно повеќе луѓе не смеат да употребуваат, пред се се луѓето кои што имаат автоимуни заболувања. Луѓето со автоимуни заболувања не смеат да употребуваат оваа билка, бидејќи, замислете го на овој начин. Доколку нашето тело е држава, доколку еден дел од нашето тело, односно здравиот дел од нашето тело е всушност еден град, автоимуните заболувања се другиот град. Кога ние внесуваме ехинацијата, што правиме? Значи, на некој начин го зајакнуваме нашиот имунитет, но го зајакнуваме имунитетот на автоимуното заболување, односно на заболениот орган, кој што пак му помага да си создава негови антитела, односно војска, кој што на некој начин се зголемува интензитетот на автоимуното заболување, но воено и на нашиот имунитет, па затоа луѓето кои што имаат проблеми со мултипла склероза, кои што имаат проблеми со астма, да речеме, кои што имаат проблеми со СИДА, и сите други автоимуни заболувања да внимаваат во користењето на оваа билка, бидејќи како што кажав, освен што ќе го подигнете вашиот имунитет, ќе го зајакнете интензитетот на вашето заболување, па не би сакале да се создадат поголеми компликации. Бидејќи оваа билка исто така делува и на зголемувањето на бројот на белите и црвени крвни зрнца, поготово на белите крвни зрнца, кои што би ја препорачал значи, да се употребува после хемотерапија, поготово кај оние кои што се со леукемија, да речеме, каде што кај нив пак е намален бројот на белите крвни зрнца, значи би препорачал да се употребува како терапија. Секако чајот или маслото или било што, бидејќи ова масло може да се користи внатрешно, односно да се пие, се користи по 1 до 2 кафени мали лажички на саба или на вечер, 30 минути пред јадење, додека чајот, значи како што кажав, се користи 2 пати на ден, се користи во период од 14 дена, потоа се прави пауза од 10 дена и повторно по потреба се продолжува третманот уште еднаш или уште 2 пати. И тоа е тоа, значи сте завршили со таа билка, бидејќи не можете константно да го стимулирате имунитетот, бидејќи пак со превисок имунитет па може да се појават и најразлични други заболувања. Потоа оваа билка не смеа да употребуваат луѓето кои што користат веќе имуностимулатори, односно кои што користат апчиња за подигање на имунитетот, бидејќи може многу лесно да се создаде контраиндикација, односно како што кажав, да се подигне имунитетот, да се зацврсти организмот уште повеќе, па да се направи потоа друг проблем, бидејќи на тој начин не би сакале нели да се случи нешто лошо. И оваа билка секако не смеа да употребуваат оние кои што може би се алергични на неа, поготово сите оние кои што имаат најразлични алергии на хризантема, кои што се алергични, да речеме, на невен и слично, не би требале да ја користат оваа билка. И секако многу е редок бројот да се појави алергиска реакција на оваа билка, претежно несаканите ефекти од оваа билка, значи се всушност главоболка, во некои случаи може да бидат тешко дишење и слично, во такви случаи обратете се кај вашиот лекар или фармацевт. И секако
Предупотребен оваа билка доколку користите некој лекарство, обратете се на вашиот лекар или обратете се кај некој фитотерапевт кој што ќе ви посочи дали треба да употребувате оваа билка или не треба. Немојте да употребувате во поголеми количини, бидејќи како што реков станува збор за доста јака билка со јак интензитет, значи треба да се употребува само во по потреба и во ограничено време и тоа кога а сакате како превенција за наразлични вирози, настинки и грипови или кога веќе е настапено некое заболување. Ви благодарам за вашето внимание, ви благодарам за вашата гледаност. Се надевам дека после оваа емисија ќе побарате оваа билка, ќе ја насадите, ќе ја одгледувате и секако ќе ја користите и ќе ја имате во вашите домашни аптеки. Ви благодарам за вашето внимание, се гледаме во наредна емисија. Чао!